Во Македонија постојат ревизорски извиштаи кои не се достапни за јавноста. Сепак за ова нема никаква реакција, не се покренати обвиненија или пак судска постапка, вели Марија Николов од Центарот за економски анализи. Како што вели тој, во една поробена држава не може да се видат резултатите од работата на Државниот завод за ревизија. Пред се станува збор за политички консензус, тоа е прво. Второ, од аспект на законската регулатива, по наше мислење на Центар за економски анализи, потребни се одредени изменувања и дополнувања во Законот за Државна ревизија. По наше мислење, потребни се одредени измени во деловникот на Собрание на Република Македонија и во самата организациона структура на комисиите во Собрание на Република Македонија, за да може во овој еве мал дел, како што носи наслов и самиот настан, за јакнување на финанската отчетност и транспарентност на јавните институции во Република Македонија. За поефикасно функционирање на оваа институција потребна е поголема транспарентност и отчетност од сите јавни институции во однос на финансиските трошоци, вели тој. Николов воедно додава дека поради неефикасното искористување на јавните ресурси за капитални инвестиции, секоја година Македонија губи по 24 милиони евра само од автопатишта. Британскиот заменик амбасадор Пол Едвардс истакна дека независните регулаторни тела и информациите за јавни финансии се многу важни за функционирањето на демократијата. Проектот за јакнење на финансиската отчетност и транспарентност во Македонија ќе се реализира во следните 18 месеци, а по тој повод ќе бидат изготвени извештаи за работењето на Државниот завод за ревизија. Овој проект ќе биде спроведен од Фондацијата за демократија на Вестминстер, Центарот за економски анализи со поддршка од Британската амбасада.